Државното средно училиште „Киро Бурнас“ денеска организираше отворен ден во рамките на кој идните средношколци имаа можност да се запознаат со струките и профилите што ги нуди Регионалниот центар за стручно образование и обука. Во прва година во „Киро Бурнас“ може да се запишат 300 ученици во 12 паралелки. Од нив 225 ученици во девет паралелки со настава на македонски јазик, останатите со настава на албански јазик. Деветооделенците може да изберат еден од шесте сектори во стручното училиште: сектор земјоделство, рибарство и ветеринарство, сектор хемија и технологија, лични и други услуги, машинство, сектор сообраќај, транспорт и складирање и сектор здравство и социјална заштита. На овој отворен ден целта ни е да ги покажеме просторните услови на училиштето, нашите реновирани и модерни училници, кабинети, работилници, хемиски лаборатории и сето она со кое што технички располага ова училиште. На овој отворен ден гостите, нашите ученици деветооделенци, ќе се запознаат и со нивните идни професори, ќе се запознаат и со учениците од погорните класови, ќе можат да се запознаат со струките кои им ги нуди ова училиште и се надевам дека ова училиште ќе биде нивниот иден избор. Јас би сакала тоа да биде така и секој ученик деветооделенец денеска што дошол овдека да го посети училиштето, да си го пронајде своето место, да му се допадне, да најде нешто што овдека ќе му се допадне и да ова училиште биде едноставно нивниот иден избор. Интерес имаме скоро за сите струки, сите струки ни се потполнуваат. Меѓутоа, сега во последно време најмногу некако има интерес за сообраќајната струка, за здравствената струка фармацевти, за земјоделско-ветеринарната, за сите струки имаме, меѓутоа сообраќајната струка и здравствената струка, тоа се струки кои што се потполнуваат скоро веднаш во истиот ден. Сите паралелки се дуални паралелки. Дуални паралелки, тоа значи настава овдека во училиште, но и настава надвор од училиштето, значи во компании, со ментори кои што таму ги обучуваат, за да можат да бидат веднаш, потоа веднаш да можат да се вклучат на пазарот на трудот. Сите наши ученици, бидејќи се дуални паралелки, си добиваат и стипендии во износ од 3500 денари. Јас сум Бисера Пешевска и сум ученик во техничар за патен сообраќај. Ние земаме стипендија од 3500 денари, одиме на пракса во Делукс и во разни други компании. Исто така имаме добри услови за учење во Киро Бурнас. Јас сум Андреј Спасовски, доаѓам од стругата машински техничар за моторни возила. Земаме стипендија 3500 денари, ние одиме на пракса во Делукс, како што ги применуваме во училиштето, така и на праксата. Школото е ново, многу е реновирано е. Мојата порака до идните средношколци е да се запишат тука, да учат, да се занимаваат со оваа струка. Секогаш ќе имаат работа, можат да продолжат со факултет, да унапредуваат во својата струка и да бидат на високи функции. Јас сум Сара Димитриевска, трета година од фармацевски техничар. Нашата струка е здравствена и ние сме дуална паралелка. Нашата професија е многу хумана наука и, на пример, ако сакаме да помагаме на луѓе на некој индиректен начин, пример, сите здравствени работници кои подоцна на некој начин даваат терапија, ние прво мора да ги направиме и да ги издадеме лековите во аптека. Одиме на пракса 4 години, нашиот смер толку години е. Јас сум Стефанија Симоновска, не ви се представив, втора година фармацевски техничар. Ние одржуваме практична настава во реални услови, всушност одиме во аптеки, каде што нашите работодавачи ни даваат и не практикуваат. Јас сум Калина Аргировска, доаѓам од Киро Бурнас, прва година сум дентален асистент и тука можеме да се запознаеме со многу добри знаења и добри искуства во животот. И ова училиште не подготвува за во иднина, така да јас ве препорачувам да се запишете тука, а посебно на дентален асистент и во училиштето. Сите струки се одлични. Давид Цветковски. Значи, мислам дека во нашите имаме четири смерови основни, кои се техничар по ветеринарна медицина, техничар по фитомедицина, техничар за агроменаџмент и агротехничар. Нашето училиште е современо и најдобро училиште за сите ученици. Значи, имаме практична настава која идеме кај работодавачите и имаме плус стипендија по 3500 денари. Јас како дел од мојот смер фризер, кој е на тригодишно образование, со можност за стипендија од 3500 денари, односно дуална паралелка. Има многу простор за напредок, многу простор за да вложуваме самите во себе. А ова е прекрасно нешто што може секој да го, кога ќе се пронајде во себе, да го работи. Самиот кадар на наставници кои ни ги овозможуваат сето ова знаење ни значи на нас многу. Секако и целиот тим, меѓукупната работа која ја работиме, големите можности кои можеме да ги добиеме со овој смер, како на пример што се нашите награди овдека кои ги освоивме на државно ниво и во нашето училиште кои се организираат често. Јас како ученик во сега втора година сум многу задоволен од целокупната училишна програма, од сите професори, од буквално се, од мојот ментор кој ми е кај практична работа, исто имаме практична работа после училиште, можеме да одиме таму исто, летоска исто феријална пракса. Исто на нив сум им многу заблагодарен за сето тоа што ми го покажа, што ме научија и за секој труд се исплати на крајот на денот. И ми беше многу мило што бев член од овој настан денеска. Ние доаѓаме од техничар за козметички хемиски производи, исто така има и прехрамбен техничар и пекар. Пекар е тригодишно, а прехрамбен техничар и техничар за козметички и хемиски производи, тоа е исто четиригодишно. Ние сме многу задоволни од овој смер, исто има стипендија од 3500 денари. Прехрамбен техничар, одат на пракса во Бучан Козјак, БДА, Грими, Зафир и такви фирми. Прехрамбен техничар за хемиски и козметички производи одат во Роса, во Енигма, а пекари одат на пракса во 120-ка, во Моша Мел. Во нашиот смер ние изработуваме bath bombs, бомби за капење, правиме експерименти, многу е интересно за нови работи да запознаеме.